Зошто до сега не се поништила одлуката за спојување на концесиите на рудниците и ловица штука? И зошто државата се става во ризик за исплата на милионски суми преку арбитражни спорови? Прашаа од опозицијската ВМРО ДПМН на седницата за пратинички прашања, со критика до владата дека 7 години не го решила проблемот. Премиерот Ковачевски и министерот за економија Бектеши пак велат вината е кај поранешните функционери од ВМРО ДПМН, кои давале позитивни мислења и се подпишале на одлуките за концесиите. Некој искрено сака тоа да го направи, може и сега да постапи. Еве и министерот Бектеши укажа дека имаме цела лепеза, вие само треба да имате волја, посветеност и желба тоа да се исправи. Може уште тоа во наредните денови. Да дадете концесија 1 и врз неа да издадете концесија 2. И да потпишеш записник во 2016 година да се спојат. Е тоа ќе прашате кај вас, не може да прашате во оваа влада. Абе, зошто денеска не е дојден Владо Мисајловски и Лјупчо Димовски? Кога поставувате вакви прашања? Ми изгледате како водовод, како севка на водовод. И може некој да ви го запре вентилот. ВМРО ДПМН е бара одговори и од истражните органи за случајот со опожарениот автомобил кој го возел вице-премиерот Груби. Пратеникот Драган Ковачки ги прозва министерот за внатрешни работи и јавниот обвинител да кажат зошто Груби не сноси никаква одговорност за незаконските флешери на возилото и за сомнежите од бизнис делки со неговиот пријател, собственик на автомобилот. Уште колку вакви автомобили има низ Република Македонија кои што дивеат по улиците? Дали истите се користат за спроведување на некои црни бизнес делки и дали чувствувате одговорност за оваа ситуација? И факт е дека најголемите мангупи во сообраќајот се токму оние носители на функции. Ако влезете во гаражата од Белата палата, ќе ги видите првите флешери на кои што треба да им кажете и секако дека постојат и во другите политички партии. Ќе се правеле национален фронт за борба против корупцијата? Па јас би се засрамил да сум на ваше место. Кога ќе поднесете оставка? Можам да ви известам само дека тоа задоволство нема да ви го возможам. Додека од ВМРО ДПМН го обвинуваа државниот обвинител Јовески за најодговорен за ниската доверба на граѓаните во обвинителството, тој од собраниската говорница им одговори дека анкетите кои покажуваат толку ниски проценти се само перцепција, а лично кажа дека бил задоволен од ажурноста на институцијата.